За да се откочи процесот за изградба на модерна регионална депонија кај Овчеполското село Мечкоевци, државата и официјално и ги одзеде ингеренциите на Обштина Свети Николе за изградба на депонијата. Градоначалникот Дејан Владев остана без ингеренции само во делот на управување со заедничкото предпријатие за управување со отпад, откако тој не ја прифаќаше предвидената локација. Живка Михајлова, координатор на проектот, вели дека таа локација не била избрана туку така, односно проектот е во подмината фаза. Изработена е студија во вредност од 850.000 евра, финансирана со европски пари. Европска унија казнува за непостапување по донесени одлуки, каде што застанале општини, меѓурегионални тела и министерства, и тој процес се одвивал одел континуирано 10 години, и сега, после 10 години, некоја општина да рече дека не може вака, туку треба да е поинаку, тоа е неодговорно и казниво. Така што процесот ќе продолжи понатаму. Од Министерството за животна средина за телевизија 24 посочуваат дека во овој регион се имплементирани дел од активностите и во оваа напредна фаза не е оправдано стопирање на проектот, бидејќи тоа ќе значи не само стопирање на реализацијата, туку и враќање на парите добиени од Европската унија, што ќе падне на терет на сите граѓани. Се очекува до крај на годината да заврши тендерската постапка за избор на компанија. Имено веќе во наредната 2024 година да се започне со градба. Целокупната техничка и тендерска документација во изминатиот период се ревидираше, се изработи урбанистичко-планска документација. Целата документација во моментов е во фаза на проверка во Министерството за животна средина и просторно планирање, пошто ќе се достави на одобрување во Министерство за финансии, секторот за централно финансирање и исклучување на договори. Потоа следува одобрување од делегација на Европска унија, пошто тендерот ќе биде публикуван и ќе следи фаза од 3 месеци за достава на понуди и 3 месеци еволуациона постапка. Се очекува договорот да се склучи при крајот на 2023 година и да се започне со реализација. Инаку, вкупната вредност на сите активности за изградба на регионална депонија за источниот и североисточниот регион изнесува 40 милиони евра, добиени преку ЕИПА фондовите, а делот средствата веќе се потрошени. Следува изградба на трансфер станици и регионална депонија за двата региона, кои опфаќаат 18 општини.